сме повторно во студиото и на огромно чест и задоволство ќе разговараме за една доста интересна тема за која што впрочем разговаравме и минатата година, но овој пат е шести пат поред, повторно се одржуваат во голем интерес и голема посетеност традиционалните владимирски и линденски средби. Тие секако успеа во текот на својата организација да добијат и своја химна која што го представува Владимирово и целиот овој крај, па пред да го започнеме разговорот би било добро да ја погледнеме химната и секако се враќаме веднаш потоа во студиото со разговорот на оваа тема. Владимирци, дека и да сте, на Илинден, дома да сте. Владимирци, дека и да сте, на Илинден, дома да сте. Ова село е наша вистина, Владимирово е наша судбина. Било каде да сме, ке те сакаме, и од сите страни ке ти се враќаме. Тапан кога згрми, душа молња пара, сузи срце мијат, зурли што ми извија, бујна душа, малеш планини, стив по гради македонски, сонце меѓу ридови се збрало, да те слави Владимирово. Чува и крепи,
ti od svite strani, gdje ti se vraća me. Владимирци, дека и да сте за Илинден дома, да сте во изведба секако на Горан Иленче Кукич, химната на Владимирово и на овие традиционални владимирски илинденски средби, а секако дело на Горан Алачки. Сите ти имаат некое потекло од Владимирово и оставаат свој допринос токму во организацијата и зачувањето на традицијата во организирањето на овие владимирски и линденски средби, кои што и оваа година повторно во рамки на 5 дена изобилуваа со голем број на културни настани и активности кои што ги задржаа сите оние кои што дојдоа да бидат дел од оваа веселба која што има за единствена цел да ги обедини сите оние кои што се дел од Владимирово, од останатите места и оние кои што сакаат да другаруваат и да споделуваат искуство, како што вели и самата химна, да се подсетат на младоста и на оние на вистина убави денови. Јас имам на вистина голема чест и задоволство и ова утро да разговарам повторно за оваа тема со уште еден владимирец, ова утро повторно во студиото, господин Јован Мазгански. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Ви благодарам што ете ја забележавте целата ова свеченост и овој настан кој што го организирате, па да можеме и ние гледачите на телевизија 24 да погледаме што сме пропуштиле. Секако. Традиционално се собираат владимирци секоја година околу Илинден, сите оние кои што се оцелени потекнуваат од тука, сите оние кои што дале допринос за општеството а потекнуваат од Владимирово, се враќаат токму во Владимирово во овие илинденски денови. Традиционално во Владимирово не знам од кога, никој не знае од кога се слави Илинден со црковен ручек, со црковни обреди. Тоа е верски обред кој што традиционално се прави. Меѓутоа, веќе пета поред, иначе понапред имаше некоја шеста, се организираат средби од иселените владимирци и не само владимирци, сега нивни роднини и познати. И на некој начин се целта беше за да се луѓето запознаат, да не се заборават, поарно речено, да се запознаат новите поколенија меѓу себе, кои што, пошто се оцелени, не се знаат, и нормално да на некој начин допринесеме селото што поспоро, ако не и уопште, да престане да се иселува, односно да одумира, за жал. Да, ние во рамки на разговор секако ќе погледаме инсерти од како тоа изгледаше во Владимирово, а ќе ги отвориме телефонските линии за сите оние кои што можеби сакаат да споделат некој искуство со посетата на владимирските и линденски средби, да дадат поддршка и поттик кон овој настан кој што се организира секоја година. Верувам дека сте задоволни од тоа како помина, слегнуваат по полека импресиите. 5 дена богата програма за сите оние кои што беа присутни во Владимирово. Да, првиот пат беа 3. Па сега ги направивме 5 заради тоа што... Нито Ивкова слава може да ви биде во чекање. Покрај ова манифестација се вметна и една друга манифестација, посета на планината Готен, која што далече на 24-5 километра од селото, али е во атарот на селото. И таму е тоа частување по повод така наречената Великденска битка или Кровиот Великден, обично постои меѓу народот, или уште попознат е како Готенското муараве, турски збор, значи Готенска битка. Таа веќе трета година се одржува, се вметнува, заради тоа што таа меѓу луѓето кружело и стално се кажувало, сме слушале по старите луѓе дека е била едно од најголемите и докажано историски дека е најголемата пред Илинденското востание, каде што се судираат после солунските атентатори, кога веќе турскиот аскер добил задача или владата во тоа да комиските движења се потполно уништат во Македонија. Неколку чети кои што поминуваат од Бугарија биле на состанок на особовијата и во Бугарија со оружје во пред Илинден, се нападнати од турците, па ги пратат едно време, тие имаат борби во Саса, имаат борба кај
Leški, odnosno Kajvinica. Međutim, mislejki deka već se otrgnale od Askera što gi prati, gi prati i gi opkoluva na Goten. Na Goten nastanova golema bitka, baš na Den Velikden, prvi od Den Velikden, i koja što traje dva dena, celi dva dena. Тоа историски или оние воено што гледате, најинтересно можда редко видена, ако не и неповторлива слика борбени линии. Обколените комити ги обколуват други комити кои што се нашле во местото на настанот во околината, па потоа доведе нов аскер од Струмица, од Радовиш, од Берово, од Владимирово. Па он ги обколува тие обколувачите, веќе втори, трети обколувачи, па потоа нови се вклучуваат комити, па нови и тоа, така да настануваат седум круга, еден со друг што се обиколуваат, и на некој начин настанува една паника, да речеме, можда на некој начин некоординирано во шумата. Тоа е велик ден, е било рано, имало магли, имало дождови, дури има луѓе кажували што дале изјави дека и меѓу себе се испо тепале, мислим пукале во себе, не знаеш во кој пукаш, така да погинале околу, некаде има разни од 25 до 40 комити, пошто не ми извештај во тие услови, а во други извештај има некаде за комитите, за турците, околу 200 до 250 ранети и убиени. Колку имаш интерес кајте, може би, помладите посетители на Владимирските и Линденски стрелби да ја изодат оваа патека, да стигнат до планината Готен и да слушнат приказната за Готенската битка? Па интересот е голем, заради тоа што стотина најмалце, некојаш и до 150 доваѓа, одат заради тоа што нема пат, со джипови, сите со джипови одат, меѓутоа некои со мотори, некои со тоа, пошто е далеку. Да, ќе погледнеме инсерт, имаме и од тоа. Можда се види тоа, да. Таму и ручек се организира, се чествува на посебен начин, значи тоа се на некој начин две манифестации, затоа се пет дена. Да, затоа се пет дена, убаво е секако и младите да знаат историјата на своето место, од каде што потекнуваат. Колку и селениците дојда и оваа година и го организираа можеби својот летен одмор за да се поклопат со Владимирските и Линденски стрелби? Мислам дека дојда доста. И лани, и ова година имаше посета. Селото беше сосема живо. Музика имаше до 2 саат од ноќта. Значи, така да, играње на она сред село Мегдане, кај нас што го викаат. Да, богата програма, како што да, можеме да забележиме. Да, богата програма, пет дена програма. На крајот се заврши со фудбалски турнир. И за спорт имам место. Спорт, да. Владимирци секогаш горди на своите соселени, оние кои што успеале да остават свој печат во општеството, има многу такви кои што се докажале на своето поле, а потекнуваат токму од Владимирово. Па видите, сосема кратко ќе кажам, Владимирово важало во Малешевијата како едно од најнапредните села и најбројните. Русиново и Владимирово биле најбројни и во историјата воопште. Било познато како од таму потекнуваат најголемите или најчестите трговци. Владимирово, ако го земеме во блиското минато, било секогаш предначело од селата во околината, па коли и во Македонија. Прво со учени луѓе, според некои статистики, јас работев во статистиката, по број на жители едно од најголем процент со доктори на науки. Кошто секако во свет, ако не и на Југославија, на Балканот секако, ако не и во свет, по број на жители ќе речам, веќе можда десетици и десетици доктори на науки, стотици и стотици со факултет завршено, и тоа можда допринесе многу бргу да се исели тоа село, заради тоа што нема работа. Во минатото се отворија неколку погончиња, фабрики, на некои фабрики во Македонија, и некако се успеа до некаде да се задржи население, дел од населението. Меѓутоа,
задните години и тоа се некако напушти, сега нешто дрвна индустрија што има. Колку има сега жители кои што активно ни целата година живеат? Па сега попис нема. Иначе најмногу и 53-та година 2000 души. За ваша информација или на за информација на гледачите, 53-та година Крива Паланка имала само два човека повеќе од наше Владимирово. Сте биле значи во тесна конкуренција да. Со Паланка? Сега нема повеќе од 500. Да, со што сега се занимаваат Владимирци во текот на годината? Кој е нивното основно предело? Па во основа е земјоделие и нешто дрвна индустрија и најчесто се најмногу се пензионери. Да, кои се секако остануваат таму да се подсетуваат на деновите кога Владимирово било преполно со народ и со нетрпение да ги очекуваат овие линденски средби каде што се враќаат сите да го посетат целото. Па добро, самиот крај Малешевијата некако некако ја смета за слепо црево на Македонија заради тоа што така останува целиот крај Малешевски одумира би рекол. А Владимирово посебно, заради реко школувањето, тие се раселиле доста порано. Меѓутоа, еве сега напорите на овој Владимирски средби се, колку толку и да ги подсетиме дека овде барем да се враќаат лето време, да живеат оние што потекнуваат од Владимирово. Меѓутоа, има една друга работа што сакаме да направиме. Тамо отворивме на некој начин една одаја, културна историска одаја, кај што има некакви артефакти, музејче, него викаат, не е тоа музеј, каде што има веќе стотина наслови од Владимирци кои што се автори направени, поезија, проза, учебници и така натаму, веројатно има уште три пати толку. Меѓутоа, правиме една збирка. И секој кој што има нешто може да допринеси да се зголеми обемот на ова одеја? Да се зголеми интересот. Друга работа, еве Горан Алачки најавува, еднаш го имаш и на телевизија, пошто од тамо потекнува. Купил голем, тамо е можда 2 хектари и повеќе, одма до селото, и сака да прави културен центар, кој што ќе биде, според неговите сега замисли и проекти, ќе биде еден од поголемите во регионот. Каде што тој се занимава со, има често школи за меѓународни школи за, за македонскиот фолклор и тамо сака да ги одржува. Сега покренуваме иницијатива, не поддржува градоначалникот во Берово, за отварање на спомен соба на Ванчо Шавдарски, најголемиот македонски музичар кој што се најмногу афирмирал во светот, од Балканот, само за една кратка информација, дека неколку пати во Австралија кога работеше, е прогласуван за најпопуларен југословен на австралијскиот континент. Го рачунат во многу написи, пошто јас и малци истражував, во многу написи го рачунат и во Загреб најдов, и во Белград најдов, а и во Австралија посебно, со одушевување зборува за него. Зборувал 8 јазика течно, светски, и го рачунат од 3 до 5 најдобри диригенти во светот на 20-тиот век. Неслучајно тој освојува и втора награда за композитори, тоа веројатно е познато. Заслужува почесно место секако во Владимирово, целиот овој негов труд и она што го има постигнато во рамки на целиот свет, секако да младите што повеќе и научат за своите предци и за она што македонските уметници успеале да го наметнат во светски рамки. Па видите, тоа е и талента од друга страна и можда тоа е, викаат луѓето, заразно еден со друг, значи ако едни од комшијата тоа нешто направи, се обидува и другиот и третиот. Еве химната што ја слушавме пред 2 години се промовира, веќе ова година промовиравме нова песна, која што на текстот поодамна еден Владимирец напишал песна, сега Жарко Мирчовски компонира песна, јако не е музичар, компонира песна на оро, на ова. Да, така да, веќе на тој начин се ствара првотворештво, а од друга страна и спомен собата и некои други структури што сакаме да ги направиме, е во функција на руралниот туризам. Малешевијата веќе Берово посебно,
je sve popoznato i popoznato, međutim, ruralni turizam бара изискува малце поинакви услови од колку она е на вода, што е морскиот, езерскиот, заради тоа што не треба да се лежи по цел ден под една сенка, или со 15 дена како што е на море, него оде треба да му се обезбеди на туристот да шета на секој ден нова дестинација, ако би се рекло. Така да веќем и со градоначалникот направивме муабет, да тоа треба да биде една од дестинациите на вкупниот малешевски туризам, да. Владимиров. И тука веќе го имаме и првиот гледач во рамки на нашиот разговор. Велиме добро утро за кого? Ало, добро утро, добар ден, среќен ден. Повелете, добро утро, среќен ден. Ве поздравувам вас лично, Телевизија 24 и гостинот. Ви благодариме. Особа која што веќе шести пат оди како гостин во Владимирово. Да се доживе тоа, тие пет дена, сега порано беа, помалку беа три, па сега се пет, да се доживува тоа, нема зборови. Меѓутоа, би се обратила до гостинот Јован. Он е премногу скромен во своите искази, бидејќи он е и поет. Има преубави песни напишано. Малку спомна, меѓутоа, по-конкретно да кажам, книгата за диригентот Ванчо Чавдарски ја спрема и при крај, а тоа ја спрема господинот, вашиот гостин Јован Маскански. Навистина, премногу убави работи, да не ви земам од времето. Има, ми се чини, кога ќе биде промоција на книгата, би требало и тоа да се секако да се даде во јавност. Ве поздравувам и секој добро. Ви благодариме за јавувањето и за вашето вклучување во емисијата. Верувам дека и понатаму ќе бидете дел од Владимирските и Линденски средби. Вашата скромност секако забележана од страна на нашите гледачи. Секако дека вие се трудите многу да допринесете за историјата на Владимирова, да истражувате како што во неколку наврати кажавте, сакате да нурнете длабоко во минатото и да ги оставите тие работи да живеат. Добро, за себе да не би зборувал многу, се трудам малце. Во организационниот одбор е најзаслужен за сите тие работи, кои што главнината е во Владимирово, најекспониран е Бранкужевски, сакаше да дојде на во емисијата, меѓутоа беше запатен. Голем поздрав до господинот Бранкужевски, тој ете беше минатата година наш соговорник, се надеваме дека никогаш повторно ќе дојде тука со неговото присуство да допринесе за Владимирово. Меѓутоа помагаме и ние овде, некоја една група од Скопје, и има доста јака, добра група од Струмица кој што помага. Сите заедно помагаме, меѓутоа тие што се во Владимирово се најзаслужни и најмногу теретот е на нив. Како ги добивате информациите во однос на минатото на Владимирово? Дали преку разговор низ локалното население кое што се уште таму? Има ли доволно материјал каде може да се пронедат податоци? Има нешто материјал, видите, во Владимирово уште 80-те години иде еден учител, тогаш Пано Фичерски, издаде монографија за Владимирово, кај што човекот во тоа време и постарије сега починат истражувал од постарите луѓи и се што слушнал запишал. Многу елементи запишал. Втората работа е, јас работе во статистика, така да статистиките, демографијата ја знам. Ги проучував на турските тефтери, така да за сите села, не само за моје Владимирово, во Македонија, имам серија на податоци од 1450 година па до 2002, последниот попис што го има. За жал, сега нема пописот, познато е тоа. Кога немало податоци за некои населени места 1450 година, 519 веќе ми има скоро за сите, сум применувал проценка на според сите други податоци. Значи, тоа е едното. За Чавдарски оставил 9 кути, тоа е скоро 3 метра материјал во кути и кога е нареден. Од сите негови активности во свет, во нашиот архив на Македонија. Иако поголемиот дел од неговиот работен век го направил во Австралија, Кореја,
Белград, Каракас. Надвор од границите на Македонија. Каде ја замислувате промоцијата на книгата за Ванчо Чевдарски? Дали тоа ќе биде во Владимирово? Најверојатно во Владимирово ќе видиме тоа како ќе биде. Планираме, ако веќе ова спомен соба ја направиме, а ќе има елементи, ги повикувам и неговите роднини да учествуваат, да се вклучат со артефакти. Куќата него постои, веќе ми е стара. Ќе се потрудиме, ако може да се барем зачува на некој начин како спомен куќа. Меѓутоа, веќе просторот е најден во Владимирово за спомен собата и мислам дека ќе биде од интерес и за туристите, и за Македонија, а од голема важност и за Македонија, односно за Малешевијата. Во секој случај, вие веќе во неколку сегменти допринесувате за развојот токму на тој малешевски туризам. Тука е планината Готен со Готенската битка, која што исто така имате добро истражено и представено пред читателите и пред сите оние кои што сакаат да научат малку повеќе за својата историја. Тука сега и ете делото и ликот на Ванчо Чавдарски и многу други моменти кои што ќе може да се посетат. Колку еве во текот на годината има туристи низ Малешевијата и Берово кои што сакаат да бидат активни во истражувањето? За жал, нема многу. Мислите дека не е доволно се уште искористен капацитетот? Не е доволно афирмирано и за туризмот треба, пак ќе речам, и помлади луѓе, кои што многу редко ги има во Владимирово, што се тамо што живеат, да се организира, уште еднаш ќе повторам преска што реков, руралниот и екотуризмиот бара поинакви организацијски услови за да тоа се развие, меѓутоа перспективите мислам дека се добри. Она што Малешевијата секогаш знае да го понуди е добрата храна. Пред се, во секој случај, тука е Беровското сирење, тука имаме навистина и компир, имаме и многу работи кои што со воодушевување ги дегустираат сите оние кои што за прв пат ке се најдат. И уште една информација ќе ви кажам од бивша Југославија, ја најдов, не е проверена, меѓутоа ја најдов запишана, дека после Златибор во рамките на Балкан, односно во бивша Југославија, Берово е со најголем процент кислород. Да, ете, вистинско место за уживање, така што не треба да размислуваат оние кои што сакаат да дишат чист воздух, да дегустираат здрава храна и вистински да ги наполнат батериите, да Малешевијата биде тој и луѓето се гостоприемливи, така да... Затоа немаме збор, се уверивме неколку пати со вашите гостување одека во студиото. Навистина ни е криво што може би не бевме и оваа година повторно дел од илинденските средби, но се надевам во некоја следна прилика, ако не во однос на владимирските илинденски средби, промоцијата на некоја од вашите идни книги, која што ќе се случувате во спомен. Ви благодарам. Јас уште еднашка тука кон самиот крај ќе ве запрашам дали уште од сега веќе започнавте со организација на следните илинденски средби. Па да, мора од сега да се почне. Иначе, пошто е стварно многу голема организација, 5 дена да се организира стално нови и нови и нови гости, требат и пари, меѓутоа повеќе треба голема организација. Имаме своја бина, и покриене, средене, со озвучување, со сите работи, сето тоа се прави од година во година се подобро и подобро. Се надеваме дека до година ќе биде уште подобро. Спонзори имаме релативно добри, меѓутоа пари никош не се доволни, така да се надеваме дека во иднина ќе имаме уште по. Сите оние кои што се произведени од Владимирово и од Малешевијата, бизнисмени секако на свој начин допринесуваат веројатно во организацијата, финансиски да поддржат. Дава нешто и општината, пак реков општината, со градоначалникот правев муабет специјално, беше и он на отварањето, ја поддржува и се надеваме дека веќе треба да помине рамките на локално владимирска манифестација да биде од поширок интерес, не од, ако не од општината Малешевијата цела или Источна Македонија, барем да биде Малешевска. Има ли во одборот можеби некои помлади малешевци? Има. Да. Во одборот има помлади. Меѓутоа, пак ја решам, овие неколку души треба 3-4 да влечат. Ние сите другите по крај ни помагаме, меѓутоа сме
втората линија. Да, во секој случај важно е да има луѓе кои што имаат во себе интерес и желба да задржат оваа убава традиција. Господине Мазгански, јас ви благодарам што денес повторно бевте дел од нашата емисија и сигурно сум дека слушате многу убави работи, многу убави моменти ќе се гледаме во рамки на нашата емисија и нашата телевизија да споделиме сето она што вие сакате да го сработите и да го оставите како белег во Македонија, да се зачувуваат историјата и историските податоци пред се. Ви благодарам и на вас. Драги гледачи, ви благодарам и вам за вниманието со кое што го следевте и овој разговор. Се надевам беше доволно интересен за да го задржи вашето внимание и ве поттикнавме можеби следната година да знаете каде ќе ги поминете првите денови од месец август. Владимирово, Малишевијата е место каде што може вистински да уживате токму во овие денови, 5 дена од месец август, но и во текот на целата година, како што кажа господинот Мазгански, локалитет каде што има најголемо присуство на кислород. Уживајте во Берово, во сето она што тоа може да го понуди, да го даде за сите оние кои што сакаат вистинско уживање во природата. А ние тука правиме пауза.